Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски заедно со советниците, директори, вработени, стручна служба и граѓаните од општината беа во посета на општина Зрновци, каде извршија увид во градежните работи на неколку капитални инвестиции за општината, меѓу кои проектот Пристапен пат до земјоделско земјиште во атарот на место викано Убаво поле во село Зрновци со должина од 750 метри и финансиска конструкција 1 милион и 700 илјади денари, од кои 1 милион се обезбедени од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Би сакал да изразам навистина чувство на големо задоволство што овдека во општина Зрновци, иако би рекол мала по број на жители, сепак градоначалникот има амбициозен план и амбициозна агенда и голем дел од проектите кои што беа ветувани за време на кампањата на локалните избори во 2021 година веќе се реализирани или се во фаза на реализација. Сакам да му честитам на Борче, на тимот во општината, на советниците, на луѓето кои што се дел од администрацијата, затоа што само посветено, храбро, чесно, пред се, тоа е многу важно, чесно пред се, да покажеме дека не сме сите исти, додека овие во владата на ДУИ, поддржана од малцинскиот партнер СДСМ, гледате како на дневна основа местат тендери во четири очи, во општини помали во Македонија, како што е, еве, да речеме, општина Зрновци, сепак со едно храбро, посветено, чесно работење и невозможното може да стане возможно, односно се градат милионски проекти, се разбира, кои што ќе значат само додадена вредност во квалитетот на живот на луѓето од општина Зрновци. Градоначалникот на општина Зрновци Борчо Коцев истакна дека општината изминатиот период работи на реализација на проектот изградба на помошни канали за наводнување и одводнување со изградба на три каскади на река Зрновка, како и подготовки за започнување на реализација на проект изградба на резервоар за водоснабдување од 60 кубика. Денес на наше огромно задоволство, заедно со вработените во општина Зрновци, стручната служба, директорите, граѓаните на општина Зрновци, извршивме увид на неколку локации каде што во општина Зрновци се одвиваат градежни активности, односно пристапен пат на земјоделски земјишта, проект во висина од 1 700 000 денари, финансиска конструкција 1 000 000 денари обезбедени од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделие и рурален развој. Моментално се наоѓаме на местото каде што се одвиваат градежни активности, изработка, градење на помошни канали за наводнување, Виничка вада во должина од 1650 метри. Проектот опфаќа и изградба на Морошка вада во должина од 850 метри и изградба на три каскади. Овие претставуваат проекти од витално значење за општина Зрновци, со кое што ќе се наводнува со поголема количина и динамика некаде околу 300 хектари површина на земјоделците. Паралелно со овие активности се работи и на хортикултурно уредување на Централниот парк, реконструкција на тротоари, како и асфалтирање на локални патишта и улици преку финансиски средства обезбедени од Светска банка и Министерството за транспорт и врски.